Претставници на медиуми, еве, денеска сме на терен, отпочнуваме акција за чистење на канали, односно најголемиот атмосферски канал, тоа е Серава и речните корита. Тендерската постапка е завршена пред негде 20-тина дена. Меѓутоа, ради елементарните непогоди, ние бевме ангажирани повеќе од 10 дена на терен за Стајковци, Рачиново и Синџириќ, односно Ченто. Така да, работата се малку олабави таму и се на терен, бидејќи оноа што се случи како немила сцена што имаме во поплавените подрачја, превентивно секоја година програмата расчистување на речно корито и каналниот систем Серава. Моментално се наоѓаме на влезот на Серава, тоа е најголемиот канал за атмосферска вода, која иде од Мачја глава, од Романовци, бидејќи тука е најголемо сливно подрачје. Самите камени забележуваат дека е очистено максимален декоман, отварање и заштита со решетки, така на некој начин безбедноста на овој дел од градот е гарантирана за поголем обим на вода. Отворено прашање на општина Куманово е каналот поред автопатот, кој е на Агенција за автопат и магистрални патишта и мислам дека тука е исто така сериозен проблем, особено на каналот кој се прекинува во негде кај населбата Тоде Бендол и не конектира доле со реката Липковка, бидејќи тука му е и главната дренажа на тој канал и тука е исто така проблем за поголеми обилни дождеви и сливни поплави на населбата Тоде Бендол. Продолжуваме со активностите на реката Липковка, реката Којнарка и реката Кумановка. Значи, сите места каде се чистени минатата година и кои треба да се продолжат со чистење по сливот на реката Којнарка пред се и оној дел помеѓу Старата Кланица и Туш мостот, каде имаме исто така доста нараснување на диви гранки, растенија и фрлен шут од немарност. Поново ќе кажам на граѓаните и апелирам поново, користејќи ги вашите медиуми, до граѓаните за совеста, за чување на животната средина и депозит на габаритен отпад и шут. Ние ќе успееме во тек на овој месец и септември да го завршиме тендерот. Тендерот е во висина од 2 милиони и 800 илјади денари, по норма час на машини, на камиони и така натаму, работници. Ова е почеток на работата, имаме отворен фронт за чистење речно корито и ќе делуваме превентивно на сите делови од градот и приградските населби. Се надевам оваа превентива ќе роди со плод и да имаме некакви обилни дождеви во есен, ќе ги дочекаме спремни. Продолжуваме со имплементација на развојната програма. Утре ве поканувам за отварање на работата на Занатскиот дом со информации за работата и асфалтирање на некои патни правци во околината и санирање со гребан асфалт и тампон во приградските населби.